Шаховскиот клуб Медицинар, кој е во склоп на Средното медицинско училиште Јане Сандански, ги повикува сите заинтересирани шахисти од средните и основните училишта на Обштински шаховски турнир. На ден 7.10.2017 година, сабота со почеток во 10 часот во Средното Обштинско училиште Јане Сандански Штип во организација на Спортскиот шаховски клуб Медицинар, кој е во склоп на училиштето, ќе се одржи шаховски турнир за основните и средните училишта на Обштина Штип. Сите заинтересирани кандидати да се јават на одговорниот наставник Дарко Балов или директно во просториите на Јане Сандански Штип. Рок за пријавување нема, но поради организацијските активности би било добро доколку заинтересираните учесници пријавувањето го сторат до утре вечер.